Изненадувањето се Next Time. Браво, мајстори. Како сте? Добри? Супер, супер, вие. Отлично. Вака, па, прво, морам да кажам дека тоа си, може да се попалат овие двајца млади луѓе, дека се луѓе кои што учествуваа на Евровизија, представуваа Македонија. Тоа е еден терет кој што мора да ве држи уште повеќе, да ви дава еден потик да работите уште повеќе, така ли? Па нормално, Евровизија беше големо искуство за нас. Цел живот ќе паметиме, затоа што ќе паметиме по-добро, ете, по-добар настап, може би пласманот не беше најдобар, меѓутоа во музиката побитно настапот од колку така, пласманот. Така, настапот беше одличен. Фала ви. Настапот беше одличен. Аз сакам да ве прашам уште нешто. Кој од вас Next, кој е Time? Јас сум Next, кој е Time. Така? Да. Добро, и сакам нешто ве прашат нашите надпреварувачи. Ајде. Имате некој прашање? Има. Кој има прашање? Прашајте, ајде, не се страмат. Да? Помирите девојката да рече сака. Не реков така. Не? Сигурно? Да. Штета. Митко, нешто да не имаш некој прашање? Па не, не. Не. Аз сум... Све знае. Слушай, нешто, они не мислат сега на оваа работа. Они си мислат на тркалото. Е, вака, сега, Натали, знаете ли вие нешто шпанско прво да освоите? Натали, видите како е облечено. А Наталија знаете, добро. Ние сме добри пријатели, да, и неколку пати сме гостувале заедно на некои емисии. Јас имам неколку прашања за нив, ама сега ќе им поставам едно прашање. Ме интересира која им е омилена држава во светот, кај би сакале да појдат, значи, која би добиле наградно патување, да кажеме, од тркалото на среќа или некоја друга наградно патување, кај би отишле? Во Бразил, во Рио де Жанеиро. А, може, во Бразил. Може. Ке те земе, Ленатали? И мене ке ме земе, да? Да. Кој ќе ми помага овдека? Па ете, она, зајчето може да ти помоги. Дуле е тој, Дуле се вели. Дуле и кој. Дуле. А бе, од, веднаш, а бе, ке ми донесете вие мене некоја гостинка, женска? Ете го, Дуле, ете го. Па, извини се. Па, стварно, а, муж ги носи цело време, Натали се заљубуе одма. Па, не иде така. И... Бака, добивте втора награда на Марс фестивалот, тоа е радискиот фестивал. Да, точно така, добивме од публиката, што е најважно. Да. Никоја друга награда не е битна, значи најбитна е публиката да ни изгласа, затоа што тие пополнат концерти, тие пополнат сали. Да. Без нив не се може, ние сме ова што сме денес поради нив и благодарам големо за нив. Next Time! Сега Next Time! Ќе погодуваат една сложувалка која што вреди 3000 денари. А тие 3000 денари ќе одат во добротворни цели. Значи ќе ги собираме и месечно, ќе ги даваме таму каде што се најпотребни. Еве, ајде Натали, кажи им за сложувалката, за Next Time, да видат како е уванашиот квиз. Значи јас наменски го поставив прашањето која има милена држава во светот, бидејќи сега ќе погодувате сложувалка од категоријата држави. Ќе погодувате држава. Еве како го правиме ние тоа. Сега ќе ни даат РТСЛНИЕ ги дава компјутерот. А, добро, некои други ќе ги даде за вас специјални. Специјални букви за помош. Ајде, еве една, ова е Р. Еве Н. Еве Ц. И Франција. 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 Да, Франција. Не сум нормален, еј. Next Time. Да ги слушнеме овдека и малку да поуживаме со Next Time. Повелете. Ајде. Сега знам колку да
права. Дава много за накрай да вземеш се. Не знам аз тебе, не знам. Декември во универзалната. Се на јубо се гледаме. Чао, чао, чао. Чао, до next time. Чао. Чега, извини. И од која ги испративме гостите, само да повторам, Митко 3300, Јелена 0, Асо 4100, да се вратиме, ние да се угодпилиме малку. Доста игравме, Натали, вака морам само да те чувам, инако одма отиде, како по грашо тогаш. Ајде се кажи. Ја тебе не те минувам, иако прекрасни да next time, да си планираш да носам на концерт на 25 декември. А, важи. Next time, сега како. Да уживаме малку. Важи, одлично, одиме заедно. А сега нашите натварува.